Штурани, денеска СДСМ до основното јавно обвинителство во Битола поднесе кривична пријава против граначалникот на општина Битола Владимир Далевски и Ене Сторич. Кривичната пријава произлегува од конечниот извештај на Државниот завод за ревизија за работата на општина Битола за 2011 година. При контролата, Државниот ревизор утврдил низа неправилности и незаконско постапување на пријавените. Со противзаконското трошење парични средства од буџетот на општина Битола, направена е купна штета по сите точки од кривичната пријава од 15.299.000 денари. Станува збор за исплата на средства без донесување годишен план и програми, исплата на доместоци и средства спротивно законот за државни службеници и законот за локална самоуправа. Има и други незаконитости. Очекуваме обвинителството да преземе активности согласно неговите должности, утврдени со закон. Извештајот на ревизорот за незаконското работење на Талески е уште една потврда на она што ние постојано го говоревме за огромните задолжувања и неразумните трошења на народните пари од страна на Владимир Талески. А тоа го потврдија и снимките во рамките на проектот Вистината за Македонија. Ако се сеќавате, лично негови сопартијци, министри, го нарекоа криминалец. Кога сме кај Вистината за Македонија, ја користам оваа прилика да ја повикам сите граѓани на Битола и на регионот утре да ги следат активностите на СДСМ, пресконференцијата во 14 часот, на која што ќе бидат обелоденети нови докази за незаконското владење на власта на Груевски, а во 18.30 часот да ни се приклучат на маршот што е предвиден да почне пред спортската сала Младост во Битола.